сите практично трошоци за струја ќе бидат сведени на минимум, да, и нешто ситно ќе се компензира со мрежата, нешто ситно, меѓутоа трошоците ќе бидат минимизирани. Ние ќе имаме собствена енергија, речи си во некој идеален систем, целосно енергетски независен. Со овие цени на струја, спрема нас, бидејќи ние не плакаме заштитена струја како што плакаат домакинствата, ние плакаме пазарна вредност на струја и цената ни е на берзата плюс 10 или 20%, зависи колку имате договор. Така да за нас исплатливоста би била од година до година и пол.